Почитувани гледачи, денеска ќе зборуваме за една доста интересна, за жал во медиумите во последното време и поспоредна тема, затоа што се поретко гледаме медиумски содржини во кои што новинарите говорат во прво лице еднина. Особено е значено кога ќе ги истражите тие родови аспекти и родови перспективи од известувањето и ќе видите дека впрочем женскиот хабитус на новинарот многу прави разлика за тоа како ќе се перципираат настаните за кои што известуваме, а особено во ситуација доколку станува збор за кризни или конфликтни подрачја. Билијана Георгиевска е денеска со мене во студиото и морам да кажам, еве и на вас ви кажав, меѓутоа и на нашите гледачи да споделам дека кога правевме редакцијски состанок и кога за тема жена новинарка која што известувала од конфликтно или кризно подрачје, правевме избор на најрепрезентативен новинар кој што би ни ја донел приказната најеклатантно да кажам, тогаш едногласно одлучивме редакцијски дека токму вие ќе ни бидете гостинка денеска. Ви благодарам за одвоеното време. Јас ви благодарам за поканата и за изборот, се разбира. Така, ќе се вратиме сега баш и кога правевме една увертира пред да се вклучат камерите, ќе се вратиме на конфликтот пред 25 години. Констатиравме дека за среќа во последните години немаме многу кризни и конфликтни ситуации, се надевам дека така и мирно ќе остане. Меѓутоа, еве да се навратиме во 2001 година, тогаш вие како млада новинарка, да речам свежо излезена од универзитетските клупи, дипломирана на катедрата за општа и компаративна книжевност како една од подобрите студенти. И сега кога се занимавате нели со книжевноста, со уметноста, тоа некако асоцира на некои убави теми, убави професии со кои што ќе се бавите. Меѓутоа ете животот ве носи на терен, на една ситуација во 2001 година, кога вие како млада новинарка се соочувате веројатно за прв пат со конфликт, како и повеќето граѓани во нашето општество. Кои беа тие искуства и зошто во новинарската пракса и теорија и ден денеска се спомнува вашиот пример, токму како еден од најголемите победи на слободата на говорот на новинарите, затоа што представува комплетно менување на наративот за тоа како се известува во конфликтна и кризна ситуација и спротивставување на доминантните догми кои што ги поставуваат тогашните центри на моќ. Интересно, овде има многу прашања, се разбира, во самиот вовед. Точно, јас студирав компаративна книжевност и себе си се гледав некаде во редакциите за култура, во традиционалните медиуми, тогаш постоеа само Македонската радиотелевизија и НИП Нова Македонија со сите изданија своји. Меѓутоа, случувањата во тој период не фрлија сите, како што велат во новинарството, во оган, така што од многу кратко време работејќи во редакцијата за култура, со театар и така натаму, ние се најдовме среде растурање на државата во која бевме родени и за која единствено знаевме. Зборувам за себе и за мојата генерација новинари. Во тој период се практикуваше да работат хонорарно прво младите новинари и тоа беше солидно, некои 3-4 години, па потоа некои од нас успеваа да добијат вработување. Може би конфликтот во 2001 беше најсериозниот на домашен терен, меѓутоа ние како новинари бевме соочени и претходно со сериозни конфликти, бидејќи растурањето на Југославија подразбираше известување за конфликтот, за војната на теренот на Југославија, за случувањата во Босна, беа ужасни. Јас тогаш бев новинарка во едно радио во Нова Македонија и бев уредник и презентер на вестите, така што секојдневно, буквално секојдневно јавувавме и се вклучувавме со дописниците што ги имаше тогаш Нова Македонија низ цела Југославија. Беше многу драматично, јас се уште го памтам како еден од потешките разговори со дописникот што го имавме во Сараево во тој период, кој град 1000 денови под опсада од снајперски оган, зашто некои од деталите дури сега ги дознаваме, кој велеше, еве, подготвувам извештај за вас, а немам јадено една недела. И јас се чувствував ужасно како можам на човеков да му барам да ми напише извештај и да се јави во моите вести кога е во таква ситуација. Или дописничката од Загреб еднаш ми рече, само да го пратам овој извештај за вас, па ќе одам во подрум, бидејќи надвор паѓаат звончиња. И викам,
се тоа, какви звончиња ви паѓаат. Па знаеш, оние бомби што се растураат на мали, тоа се кластер бомбите кои се распрснуваат на вистина на мали делчиња и потоа експлодираат на повеќе, на поширок радиус. На вистина, овие сеќавања не можам да ги избришам од својата меморија и така се одвиваше понатаму. Почна и нападот врз Србија, бомбардирањето, бегалската криза во Македонија. Многу често бевме во бегалскиот камп во Стенковец и таму имаше многу драматични ситуации. И сето тоа не доведе до конфликтот во 2001 како еден вид заокружување на големите конфликти на екс-Југославија и некако на брзина решавање на прашањата кои се предпоставуваше дека долги години ќе се решаваат во земјава, ако не се одвива на тој начин. Се разбира, јас не го оправдувам тој начин, меѓутоа така некако го толкував во тоа време. Се препознава емпатијата со која што пристапувате на темите, особено кога зборувате за граѓаните како жртви на конфликтот и како колатерална штета на еден конфликт, меѓутоа во 2001 година имате една немила случка, каде што жртва на конфликтот во едно догледно време станувате и самата вие. Не знам колку можам да навлезам, сепак е тоа ваше лично и субјективно искуство, верувам и крајно травматично, како што беше и за самата македонска јавност, можам да замислам како е тоа во прво лице кога го преживувате и кога го доживувате. Меѓутоа, што е тоа што се случи во 2001 година, што вас од позиција на новинар, професионалец, ве однесе длабоко засегната страна во конфликтот од аспект на жртва? Јас бев киднапирана од бунтовници во регионот на Тетово, некаде меѓу Тетово и Гостивар. Еден ден во недела, кога една соседка во Охрид ми јави дека во станот што го поседува мојата фамилија во Охрид има поплава. И тогаш решивме со сопругот да тргнеме, да видиме што се случува, ако нешто може да помогнеме така на брзина или да запреме вода и така. Препораката тогаш беше да се патува за Охрид преку Битола, за да не се поминува низ кризниот регион. Меѓутоа, јас толку често одев во Тетово и известував за случувањата во градот, имавме средби со многу луѓе, така што реков, окей, неколку пати го имам поминато ова парче, денеска имам посебна причина да брзам и заради тоа тргнавме таму. Тој ден се одвиваше операција на македонските безбедносни сили, имаше пукање со топови кон бунтовничките групации што беа лоцирани во еден поширок радиус. Забележавме дека стојат некои момци облечени во темни облеки со пушки. Еднаш пукна, поминавме, но потоа свативме дека сачмини паѓаат на колата и на следната таква барикада, каде што одново стоеа неколку мина со вооружени, застанавме, не извадија од возилото и не однесоа во некоја градба што беше доста блиску, не со нашето возило, туку со нивно и се што беше наше ни зедоа, така и мобилните останаа во нашата кола. Немавме начин како било кому да јавиме. Таму имаше уште неколку мина, запрени и задржани луѓе, беа гостиварчани кои си биле на свадба некаде и се враќаа од свадба, такви дотерани целите. Се најдовме во една многу непријатна ситуација. Во тој момент, јас само излегувајќи од нашето возило, прашав, добро, зошто вака правите, што ќе решите со ова? И еден од момците што не запреа, вооружени, рече, оние новинари не направија работава да стане многу потешка и тогаш свативме дека не треба да кажеме дека сме новинари, најдобро да молчиме барем некое време. Не беа груби, разговаравме на разни теми, меѓу нив имаше и еден повозрасен човек кој беше очигледно многу нервозен што младите го прават тоа што го прават. Таа вечер имаше и доста киднапирани луѓе во друг дел во Тетово кои беа однесени во некое училиште и овој возрасен човек сакаше да не задржи тука, да не пренесуваат таму бидејќи сметаше дека има повеќе контрола тука на негов терен. Стоеше вооружено лице со пушка на вратата, значи не можевме од една мала просторија да излеземе и така поминаа 3-4 часа, додека
ми се чини дека ОПСЕ во меѓувреме интервенирале и дека и тие што беа киднапирани луѓе во училиштето задржани беа пуштени, така што има дојава нашиве киднапери дека најдобро е да не ослободат, може би тоа што преговарале да се случи, може би и било задоволено. Интересно беше што имаше меѓу нив еден човек што кажа дека студирал во Загреб архитектура, ако не се лажам, ако добро памтам, и дека неговиот главен гнев што се приклучил на вооружениве групи е тоа што бил спречен и не можел да се запише на факултет во Македонија, дека албанците етнички биле дискриминирани, не можеле да се запишуваат лесно еднакво како и македонците на државните универзитети тогашни. Јас не можев да верувам дека човекот влегува во воени операции само затоа што не можел да студира и така натаму. Знаете, кога почнуваше конфликтот во 2001, многумина од етничките албанци нема јасна представа која е причината. И секој ден на тој список се додава проблематични ситуации кои сметаа дека заслужуваат на тој начин да бидат решени. Јас цело време работев со мои колеги етнички албанци кои беа изненадени исто колку и јас, кога кај нас во канцеларија, тогаш бев дописник на BBC, на македонската редакција на BBC во тој период и имавме заедничка канцеларија со дописниците на албанската редакција. Кај нас дојде колега од BBC телевизијата на англиски јазик, ние добро го знаевме него, и ни донесе едно шише виски и ние се зачудивме зошто ни носи подарок, што сака сега од нас, и ни кажа, знаете што, утре, задутре, за ден-два, ќе има овде вооружени групи што од косовската страна ќе се префрлат на македонска страна и ќе започне воен судир. И ние рековме, Пол Вуд, што ти е тебе, што зборуваш, кај нас нема причина, зошто? И тоа ова го зборуваа и македонците и албанците еднакво. Зошто би пукале овде, кај нас има етничките албанци беа застапени во парламентот, имаше политички партии и во владата и опозицијска, но прашањата се решаваа прилично бавно. И од тој момент кога и албанците беа збунети, што точно ќе се бара и што точно ќе се случува воопшто, тој списокот се продолжуваш. Прво беше затоа што луѓето во Танушевци, тоа селото каде што се наводно почна, не можеле да ја преминуваат границата, а имале и имоти таму. Па потоа на личните карти не им беа напишани имињата како што треба. Па потоа еве вакви како случајот со еден од киднаперите не можел да се запише на факултет каде што сакал. Факт е дека постоеше дискриминација и постоеа неправди, но јас и се уште тврдам дека не мораше да се решаваат на воен начин, со пукање, со пушки во рака. Од тоа што го кажам, можам да заклучам дека причините биле можна лични, индивидуални и многу мешани, и тоа што тебе ти останале, вас ви останале живи сеќавањата и после 25 години укажува на тоа дека навистина новинарите може да се најдат во многу тешки, понекогаш безизлезни ситуации само заради тоа што сакаат ете и професионално да ја обавуваат својата работа така како што треба. Од друга страна, додека говоревте, многу ми стана впечатливо начинот на кој што говорите за жртвите, меѓутоа начинот на кој што зборувате за инволвираните луѓе во самиот конфликт и за вашите колеги, и тука се чувствува таа топлина, таа искрена потреба да се заштитат човековите права и да се заштитат човечки судбини и на крајот од краевите и од вакви немили настани. И додека говоревме со колегите, некогаш не можеме да ги препознаеме родовите аспекти, родовиот хабитус на тоа како жена новинар ги доживува работите на терен, а како маж новинар, се додека не загребеме подлабоко под површината. Според вас, постојат ли разлики во кои што жените
пристапуваат на терен, како ги доживуваат настаните, како ги пренесуваат настаните, имаат ли фактите боја, особено дали имаат фактите родова боја и дали има вистина или е тоа само на некој начин некоја повторувачка максима која што не се оправдува баш во пракса, дека женската етика е облагородена со таа солидарност и емпатија и дека жената може многу подобро, жената новинарка во овој случај, многу подобро да го сврти вниманието на таа хумана, на таа човечна страна и да испрати една јасна порака, како што рековте и вие во крајот на вашето излагање, дека сето ова навистина нема смисла и не мора баш така да биде. Секако имаше разлики во начинот на кој реагиравме. Од една страна, фактите не би требало да имаат никаква боја, ниту етничка, ниту родова, ниту политичка и така натаму. Тоа што се однесува на професионалното известување мора да биде еднакво, независно кој јавува. Начинот на реагирање веројатно е различен, бидејќи имаме разлики, ние родовите. Например, во канцеларијата, кога ќе се соберевме повеќе емина, македонци и албанци, машките се караа до таа мера што ќе се зацрвенеа и сите жили ќе им се појавеа, па ќе цртаа на картата кој каде заслужува да добие проширување на територија и така натаму. И јас тоа не го правев, секогаш сум била посмирена, но не можам да речам дека тоа е заради тоа што сум жена или можеби едноставно сум таков карактер. Неколку пати сум се нашла во таа ситуација, во таква конфликтна ситуација, каде што гледам со женски очи, например во бегалскиот камп во Стенковец, имаше многу тажни приказни кои можеби јас ги доживував поинаку затоа што бев мајка и гледав на тој начин. Имаше една мајка многу тажна затоа што нејзините деца ги немаше во тој хаос, па ја поминувале границата со друго возило, со нивни пријатели и веројатно тоа возило било упатено во друг правец. Женава со денови си плачеше затоа што не можеше ни да стапи во контакт, а бидејќи одевме секој ден таму, јас ја гледав. Потоа еден ден видов дека има дете и ми кажаа војниците дека и дале дете што е изгубено, што не се знае каде се неговите родители. Тоа беше стварно толку тажно и ми се чини дека јас повеќе вака влечев на кај страната каде што беше таа жена, да видиме денеска што се случува со неа, да видиме дали јавија за децата и така натаму, но тоа се нормални, ми се чини нормални разлики. Инаку, ако станува збор за начинот на јавување и чувствувањето себе си, чувствувањето во таквата ситуација, во новинарството, кога се работи во тим, ми се чини дека е непишано правило секаде солидарноста меѓусебна и помагањето и заштитувањето. Независно дали сме биле повеќе жени, повеќе машки, дали некој е новинар, дали е некој снимател и независно од улогата. Ние на терен, таму каде што има неприлика, секогаш сме тим кој се штити. Јас сум работела со различни луѓе, во различни тимови, но тоа правило важи секаде и јас сум многу среќна што во оваа професија таквите врски меѓу колегите навистина се многу важни и многу силни. Так. И на таквите врски се сеќавам. Машките колеги кога ќе почнеше некое кошкање, некоја гужва, нешто што може да те притисне да не можеш да дишеш, да реагира, ќе ме извлечеа или ќе делува заштитнички. Исто така и јас сум се однесувала во неприлики кога помлади колеги биле во засегнати и јас сум еднаш баш истапив кога беа немирите пред парламентот на 27 април, еден грамаден човек, многу нервозен, многу со жолч во него, почна да ги брка и да ги навредува и да ги буквално да ги брка и физички да им се заканува на млади сниматели кои беа етнички албанци во телевизијата, тука многу блиску сместена, јас тогаш таму работев во телевизија 21. И знам дека излегов, застанав пред грамадниот човек и му реков дека јас како мајка ќе стојам тука се додека тој не замине и не ги остави децата. Ми викаше нешто и беше и мене ми се истури, меѓутоа не ми направи ништо мене и децата ги остави на мира снимателите да си ја вршат работата. Так.
Ми текна, додека зборувавте, ми текна на еден наслов: во војната има женско лице. И секогаш ако сакаме да ги согледаме тие катастрофални можеби последици од војната, секако некогаш ја земаме мајчинската и женската фигура како најголема колатерална штета од самата војна, затоа што жената ниту избрала да биде дел од војната, меѓутоа некако на крајот најголемиот товар на загубата и семејната, и доколку нели сопругот загинал во војна, и грижата за безбедноста на децата, некако кога ја гледаме низ женската страна, низ женското лице, имаме многу повеќе емпатија и свесност, не допира многу повеќе до височините на свеста, колку е апсурдна самата војна и колку едноставно последиците се толку катастрофални поради што не можеме да се справиме со години со нив. Има некои ексклузивни искуства кои што ги имаат само жените новинарки и тоа преку нашиот проект се покажа. Например, жените новинарки кои известуваат од кризни или конфликтни ситуации многу често знаат да бидат жртви на сексуални напади, на предрасуди, па дури и на културни норми, во смисла доколку станува збор за нека конзервативна средина, едноставно прашањето зошто ти како жена воопшто мораш да бидеш тука денеска и покрај тоа што си новинарка, меѓутоа многу помалку има разбирање за професионалниот повик зошто сме на конфликтна страна, на конфликтно подрачје, многу повеќе е прашањето зошто на пример не си денеска со твоите деца. Дали ти во твоето искуство си го почувствувала тој момент дека женското искуство е ексклузивно за новинарката, што на пример машките колеги можеби не немале такви ситуации да се справат со таквите предизвици на терен? На терен никогаш не можам да се сетам дека сум го користела фактот дека јас сум жена, па ќе побрзо и полесно ќе стигнам до некоја информација, но инстинктите таму каде што помагале. Бидејќи во една конфликтна ситуација, јас бев многу свесна за албанската страна во тој момент, дека има семејства кои не сакаат еден од своите синови да го дадат на располагање на вооружените трупи и дека многу семејства беа притиснати тоа да го направат и знам како се чувствувале мајките. Сигурно и татковците, меѓутоа мајките тоа е универзално чувство на љубов и грижа за сопствените деца. Имаше такви ситуации, гледавме дури многу трогателни ситуации во Тетово, независно од родот. Ги памтам едни двајца дедовци со точак, туркаат полни торби снабдени, нешто отишле на пазар, тогаш кога во градот не беше препорачливо да се излегува и да се шета многу, и едниот беше македонец, едниот беше албанец и си се прашува како ти е фамилијата, дали се сите добри, дали ти треба помош. Немаше тука, јас сум од оваа страна, јас сум од онаа, јас барам вакви права и така натаму. Имаше една жена за која сите многу жалевме, возрастна жена која беше оставена во една куќа во Тетово, а околу неа насекаде се пукаше. Тоа пукање ми се чини дека не беше насочено за да се убијат луѓе, за да се предизвика други ефекти, страв, да се расчисти терен и така натаму. Значи, едни пукаа кон ридот, тие другите пукаа не знам каде, меѓутоа луѓе за среќа не паѓаа мртви, но женава беше оставена на таа ветрометина сама и многу подоцна дознавме, замислете, ја оставиле за некој да не се всели во фамилијата, во куќата, да ја чува куќата. Сето тоа беше доста тажно. На други моменти, сега во моментов не ми текнува каде сум можела полесно да се пробијам заради тоа што сум жена, но искреноста кон луѓето од кои се бараат информации, кои се интервјуираат, искреноста и сочувството и искреноста кон професијата, навистина се најсигурниот клуч за отворање врата кон искреноста од другата страна, кон добивањето на информациите. Треба многу да се знае, треба да се знае за културните разлики во една мала земја како нашава или за културните разлики во светот, таму каде што има поголеми конфликти, и заради тоа гледаме новинарки кои известуваат од Блискиот исток, носат шамија за да не отскокнуваат од начинот на кој е жената видена во тој простор.
Но во секој случај не ја жртвуваат својата професија. И да ми речел некој зошто не си седиш дома со фамилијата, ке сум се побунела. Јас сум ја одбрала таа професија, јас ја сакам, ја знам тежината и храброста и одговорноста на новинарството. И конечно ние во нашава средина можеби е тоа некоја последица од она унисекс воспитување во бившата земја. Так. И систем, и новинарството овде секогаш било женска професија. Повеќе се жени, дури и сега. Проверив последните податоци и истражување што го имаат правено Синдикатот на новинари и Ресис институтот, покажува 51% се жени новинарки и 49% се мажи новинари. Така што уште го држиме тој примат со мал процент, но тука сме. Да, во предност. Блага предност, меѓутоа значителна. Кога зборуваме еве веќе за родовите улоги и начинот на кој што се третира жена новинарка на терен, сега ние не можеме да го знаеме поширокиот контекст како другите гледаат на тоа, меѓутоа личните сведоштва на новинарките кои што поминале низ овој подкаст, односно овој проект барем, покажуваат различни конотации во однос на тоа дали родот понекогаш им бил предност, биле повеќе заштитени како жени новинарки на терен и другите луѓе со можеби дури од страна на војниците поджентлменски некој пристап имале само поради тоа што станува збор за жена новинарка. Од друга страна има сведоштва на новинарки кои што велат дека нерадо нивните уредници ги пратиле на терен да известуваат од конфликт, токму заради тоа што тие тргнувале со сопствената предрасуда дека местото на жена новинарка не е да биде на терен и дека практично од таа грижа за нејзина безбедност и се ускратувале некои професионални планови и професионални достигнувања во ситуации кога таа самата изразила желба и да биде и да известува од терен. Какви се твоите искуства? Постои ли родова дискриминација или си слушнала ли барем некакви гласини од типот зашто сега жена новинарка на терен или зашто ти треба баш ова во Сигурна таа сум ситуација? дека има. Сигурна сум и дека имало во редакциите. Тоа можеби и не било последица на дискриминација, туку последица на некаква грижа. Дека ако треба да се бега, можеби женава побавно ке бега, да речеме. Иако сме биле толку многу присутни на протести, на ситуации каде што толпата може да те згмечи и токму грижата на уредникот за физичката безбедност може од денешна перспектива да се толкува како дискриминација или еден вид сопка. Но од друга страна, јас пак ќе речам, ретко кога можам сега, вака навраќајќи се, да се замислам себе си сама во една таква ситуација. Стално сме биле група новинари. И стално сме си помагале, ако не дај Боже се најде некој, помагавме. Еднаш, памтам, тоа беше крајно нефер однесување од некој странец новинар, во бегалскиот камп во Стенковец, таму беше секогаш гужва и таму беше стално тешко да се дојде до место од каде што снимателите ќе имаат добар преглед, добра снимка, нели? Тоа е и сега тепачка. Но нашите домашни сниматели сите си имаат разбирачка меѓу себе, знаат кој точно каде стои и како да не си пречат. Тогаш бевме качени на една приколка од камион со симнати огради и јас седев на работ и гледав пред мене многу јасно, значи од високо гледав, беа странски дипломати, странски премиери, председатели секој ден доаѓаа таму. И дојде некој новинар зад мене, машко, странец, кој ми рече, тргни се од тука. Викам, каде да одам, стегната од сите страни, многу луѓе стојат, а вика, тргни се или ќе те шутнам. Да паднам долу. Јас не можев да верувам дека е човеков спремен буквално да ме шутне за тој да ја обезбеди подобар кадар. И тогаш почнав да викам по колегите тука, што некои беа наоколу, па некако човеков виде дека не сум сосема сама и се повлече. Има и такви ситуации, можеби и некоја и ќе настрада, можеби ќе добие некој лакт во бубрек еден, памтам, од протоколите и така натаму, но навистина, еве, фала му на Бога што се уште постои солидарноста меѓу новинарите и помагањето.
Кога збориме за солидарност, говориме ли за она класична подготовка како да се излезе на терен и при тоа да се остане безбеден во конфликтна и кризна ситуација, или ти во една реченица многу добро подвлече дека кога известувате од конфликт, инстинктот е толку јак што просто се подпирате едноставно само на вашата интуиција и на вашата емоција, веројатно и тоа е борба да се преживее без разлика на тоа колку свесно го потиснуваме тој страф и сакаме да останеме професионални и неутрални во известувањето, меѓутоа интуицијата е секако изразена. Меѓутоа кога се излегува на терен, еве, може да направиме и една временска компарација како било пред 25 години, колку новинарите биле обучени и подготвени да излезат на терен кога се справуваат со безбедносни ризици, а колку е тоа денеска на некоја повисоко ниво издигнато и дали воопшто самите медиумски организации и самите новинари, пренесувајќи ги вака своите сведоштва и искуства, придонесуваат за тоа другите новинари да учат од нивниот пример и едноставно да на некој начин повеќе се обучат кога влегуваат во такви кризни ситуации. Важно е и пренесувањето на искуството од повозрасните кон помладите, но тогаш ние не можам да се сетам на такво пренесување, бидејќи овој конфликт беше единствениот што се случи на наше тло овде во Македонија. Но, бидејќи работев за редакција огромна BBC како меѓународен медиум, ние имавме обуки, ние имавме тренинзи и бевме, ми се чини дека беше во тој момент пред конфликтите во Косово и во Македонија, бевме некаде во Будимпешта собрани од повеќе земји во регионот и припадници на специјалните сили на британската војска го држаа тој тренинг. Буквално можам да се сетам на лекциите или упатствата како да се движи новинар во терен на терен на кој се сомнева дека е миниран. Како да влегува во простории каде што претходно биле војници, без оглед дали бранители, напаѓачи, тоа е нели секаде релативно земено. Како да не се фаќаат рачки од фиоки, рачки од врати, примамливи предмети што човек прво би ги фатил во некоја просторија заради тие буби трапс, едни мали бомби. Потоа памтам што и како да се разговара со киднаперите доколку си киднапиран. И во онаа ситуација што ја спомнав на самиот почеток, јас се сеќавав на тие упатства. Дека е убаво во новчаникот покрај сите документи човек да има слика, фотографија од баба или од дедо. И ние се прашувавме, добро, зошто сега од баба или од дедо? Зошто не од мајка, татко, деца, сопруги, сопрузи и така натаму? Обучувачите рекоа дека киднаперот може да има различни емоции кон сопруга, сопруг, ретко кога киднаперки се жени, деца, па да се случило нешто лошо со нив, па сето тоа да побуди уште по-жестока реакција. Но ако се сакаме да го омекнеме расположението на киднаперот, тогаш е убаво да покренеме разговор за баба или дедо, тргнувајќи од некоја фотографија, бидејќи најчесто луѓето имаат меки чувства, драги чувства кон своите баба и дедо. И навистина, еве, уште ги памтам тие упатства, иако има сигурно 30 години од тој тренинг што го имавме во Будимпешта. Некои работи остануваат за секогаш. Не знам дали сум ги пренела на своји помлади колеги. Верувам дека не сме се нашле во таква ситуација за да им го кажам тоа. Ако, не дај Боже, нешто се случи или ако одат на терен во друг регион од светот, секако бих пренела ова што сега го знам. Но жалам што сега од позиција зборувам, сега сум во Советот за етика во медиумите на Македонија, жалам што многу тренинзи што ние сме ги имале како млади новинари во BBC, никогаш не се случија овде во домашните редакции за домашните новинари. Жалам што нема пракса на редовни тренинзи за се и редовни брифинзи за ново настанати ситуации и ново наметнати теми. Па нека биде тоа темата енергетска криза, каква што
и имаме во последните месеци, или нека биде тема Палестина и Израел, конфликтот што се потпалува на секои неколку години и трае со децении. Во големите редакции, во меѓународните медиуми, се што ќе се случеше глобално, веднаш резултираше со онлайн тренинг ако треба, значи најкусиот, или со брифинг, или со подолг некој разговор со упатени лица, за макар и тие што само презентираат вести, само ги читаат вестите, да знаат за што зборуваат, да имаат бекграунд, да го сватат контекстот и да ги разликуваат ново настанатите ситуации, па да можат да споредат дека е ова повторување и така натаму и така натаму. Мене ми е многу жал што домашното новинарство никогаш не го постигна, не ја постигна таа зрелост во подготовка на новинарите и учење на новинарите за ново настанати ситуации. Так, спомнавме една многу интересна ситуација кога рековте дека новинарката треба да наликува на културниот контекстот каде што известува за да не се изложува себе на дополнителни безбедносни ризици. Сте почувствувале ли вие во вашата кариера, имате ли таков личен пример, дали воопшто треба и дали воопшто во пракса постои разлика дали известувате од аеродром или од Рачиново, доколку станува збор за кризна ситуација, и дали новинарката треба да прави некои дополнителни корекции, не знам, на своите културни изгледи манифестни, за да припаѓа и да биде послична на средината, со што би се заштитела, или треба да има некои други механизми и норми кои што еве од ова перспектива би требало да ја гарантираат нејзината безбедност. Променети ли се многу ситуациите од 2001 година до денеска? Дали има поголема свесност за тоа дека доколку новинарот го носи она прес на кој што инсистираат нели медиумските организации секогаш новинарот да е обележан, дали тоа му дава привидна самозаштита или тоа навистина повлекува некаква одговорност доколку нападнете новинар? Новинарите сето тоа мислам дека се најбезбедни ако се професионални и ако се искрени и ако се добро упатени. Затоа што вие спомнавте две средини, аеродром и Рачиново, кои имаат културни разлики, да речеме. И тие културни разлики треба да се знаат. И верските разлики, и етничките разлики, и културата на тие заедници треба да се знаат. Ако го правите тоа вештачки, и ако вештачки им се додворувате на луѓето, мислам дека нема да помине и дека тоа е многу видливо, провидно. Но ако сте човек без предрасуди, и ако го гледате човечкото насекаде и обратно, не човечкото, тогаш ми се чини дека нема потреба од прилагодување, туку ќе наидете на разбирање бидејќи искрено комуницирате со луѓето, ја објаснувате својата позиција, не им судите, ниту дозволувате тие вам да ви судат. Зошто се занимавате со таа професија или зошто сте отишле во нивната средина. Но груби луѓе и неразбрани луѓе кои не го знаат сето ова што новинарот може би го знае, има насекаде. И заради тоа мораме и како жени, и како новинарки, и како воопшто професионалци да постапуваме разумно, да не влегуваме самите во нерационална ситуација, во провокативна ситуација, затоа што може да го извлечеме по дебелиот крај. Секаде мора многу рационално да се оцени ситуацијата, па да се навлегува чекор по натаму. Так, кога известуваме за жени, вие спомнавте од вашето искуство дека досега највпечатливи ситуации ви биле токму кога жените биле на некој начин посредно или непосредно жртва на самиот конфликт. Ја спомнавте ситуацијата и со жената која што била оставена сама да ја чува куќата. Меѓутоа, колку треба да бидеме внимателни и кои се тие методи кои што треба да ги спроведуваме кога известуваме за жена која што е посредно или непосредно жртва на конфликтот? Дали треба да внимаваме дополнително да не ја виктимизираме, дополнително да не ја нарушиме незината можеби приватност или да не навлеземе во некои културни норми и културни разлики кои што на некој начин ја бојат самата перцепција за нештата, да не навлегуваме, да речам, со упад, со инвазија во туѓите перцепции и перспективи на реалноста, како да ја заштитиме жената во известувањето кога за неја известуваме како за жртва од кризна или конфликтна ситуација?
Правилата во новинарските кодекси се универзални, важат и кај нас, дека кога се известува од несреќи, трагедии, војни и така натаму, мора многу да се води сметка за приватноста на жртвите и да се заштити приватноста на жртвите, бидејќи конфликтот ќе помине, а историјата или дамката оставена на некоја од жените жртви може да остане за секогаш и покрај промената на сите околности. Тоа важи и во мирно временски околности, затоа што имаме многу ситуации сега со семејно насилство, кога исто така мора многу да се внимава и да се заштити приватноста на жртвата, затоа што има утре, има после една година, има после 10 години, можеби таа жена нема да сака да го носи петното, што ќе стои запишано во наслови и во разни видеа за секогаш. Конечно, може децата да не сакаат тој дел од фамилиарната историја да биде толку многу изложен на јавниот суд и така натаму. Токму поради тоа и во конфликтни ситуации, кога се известува за жени жртви, особено ако тука е вклучено сексуално насилство, а жените во конфликти и тоа како се жртви на сексуално насилство, да се сетиме само на Босна, мора да се заштити нивната приватност максимално. И во видеосториите, и во описот, во давањето детали, се разбира без сензационалистички наслови и така натаму. Биле, досега говоревме за она погорчливата страна од тоа да се биде жена новинарка и мислам дека треба да потенцираме која тоа искуство и која таа тежина на не само на професијата, туку од една страна да се биде и новинарка, од друга страна да се биде и жена, тежината на професијата и народот кој што ја носат жените новинарки кои известуваат од конфликтни или кризни ситуации. Меѓутоа, еве за крај, ајде ако можеме да извлечеме некоја оптимистичка порака, оптимистичка нота да дадеме на овој разговор. Има ли предности од тоа да се биде жена новинарка, освен тоа што го потенциравме фактот дека во Македонија еве предничат жени новинарки во статистиката во соодносот со бројот на машки колеги новинари, дали има некоја друга предност како ексклузивна можност, ексклузивен можеби и светоглед на идеалистички еве да го поставам, што го имаат жените и тоа го применуваат во новинарството како своја професија? Јас би рекла да, затоа што ја сакам својата професија од првиот ден и никогаш не сум се покајала што работам како новинарка. Имам сменето различни медиуми, имам работено во радио, во телевизија, во весници, па онлайн и така натаму. Значи, сите форми на изразување, сите форми на работење за поширокиот интерес, за мене се многу значат благородна професија. Тоа што сум жена, можеби некогаш гледам и некои точки од живењето, некои проблеми во живењето што можеби мажите поинаку го гледаат. Или се разбира, сметам дека и сега со многу поголема внимателност, а сакам да се истакнат тие теми, се овие за кои зборувавме претходно. Во мирнодопски услови ние имаме и тоа колку насилство семејно, кое е скриено, кое се одвива зад затворени врати, некогаш него ни гледаме, него ни слушаме. Токму заради тоа, женското разбирање на овој проблем е некаква предност, односно, значи, поголема можност за отворање на тие приказни, пласирање и барање одговори и барање да се запре таа ситуација или да им се помогне на жените што се жртви. Инаку се носи предности самата професија, многу се учи, многу се знае во секоја ситуација со различни луѓе. Новинарите може да се снајдат и може да прават разговори, може да разговараат на еднакво ниво и со многу извикани фигури, и со представници на власти и со представници на граѓаните било каде. Еве, јас го одбегнувам зборот обични, сите сме исти граѓани без оглед што овие првиве што ги спомнав извиканите се во одреден момент од својот живот на некоја професија. И сето тоа, барањето одговорност, барањето отчетност, барањето транспарентност, за сите ние да живееме со подобар квалитет на животот, тоа е огромна предност. Ако човек, па макар малку може за малку да го промени на подобро начинот на живење.
Така, се согласувам. Инаку, околу терминот обичен, јас, например, преферирам кога некој ќе ми каже обичен или типичен, затоа што сега живееме во трка во борба за тоа да бидеме попривилегирани, да бидеме поразлични од другите. Едноставно се бориме да се додаваме сами на себе некои категории кои што упорно не прават поразлични, а мислам дека убавината на животот и на професијата е да останеме што е можно поедноставни и пообични. Пообични сите, меѓутоа за жал некои луѓе кога ќе се видат себе си на некоја поистакната позиција, стекната се разбира на политички пат, тогаш забораваат дека се дел од сите нас, еднаквите и обичните, и новинарството е тука да ги подсетува, и тоа многу често. Так, ти благодарам што многу срдечно говореше за твоите искуства и што ги пренесе и на јавноста. Верувам дека тоа се навистина значајни поуки кои што ќе ги извлечат и по младите новинари и колегите кои што ќе се најдат во такви ситуации. Навистина многу импресивен разговор имавме денеска и ти благодарам за одвоеното време. Ви благодарам многу вам, на екипата овде за поканата.